Реализирани повеќе од 400 проекти во изминатите 3 години, посочи денеска градоначалникот на Штип Иван Јорданов. Вели дека во секоја населба се работеше на изградба на улици во должина од 10 километри, конзоли на река Отиња, изградба на нов моста се работи на булеварот Партизанска, како и промена на водоводната мрежа. Ќе се започне со изградба на обиколницата Пребег Железничка Плуждино, со која ќе се избегне сообраќајниот метеж и ќе се овозможи урбанизација на овој дел од градот со оглед на тоа што веќе тендерската постапка е во тек. Извршено е партерно уредување со поставување на урбана опрема и обезбедување на нови паркинг места на следните локации: населба Автокоманда, Левац и Сењак, улица Борис Кидрич, населба 8 ноември, улица Пиринска, Партизанска, Христијан Карпош. Продолжуваме интензивно со изградба на линија 2, со што ќе се подобри водоснабдувањето на голем број на населби кои што во летните месеци имаат проблем со притисокот на чиста вода за пиење. Започнуваме со изградба на резервари за водоснабдување Пребег Мерија Ваклија, со што ќе се подобри водоснабдувањето во високите зони од градот во летните месеци. Јорданов додаде дека се работи за сите генерации, се урбанизира градот и се создаваат модерни услови за живот.